Добар ден. За новиот корупцијски скандал во владата на ВМРО-ДПМН одговорност мора да има. Владимир Дил Ориентит Пешевски со години од позиција на вице-премиер директорувал со компанија од Кипар и со години го криел тоа што е спротивно на законот за спречување на судир на интереси. Прво, Пешевски молчи зошто не ја пријавил компанијата од Кипар во анкетниот лист. Второ, Пешевски молчи за приходите преку кипарската фирма и колку данок платил за тие приходи во Македонија. Трето, Пешевски молчи како од сите фирми на овој свет станал директор баш на офшор фирма од Кипар. Омилени фирми за врвот на владата и ВМРО-ДПМН се офшор компаниите и рајските дестинации кои што ги кријат вистинските собственици и трансферите на парите. Пешевски мора да сноси одговорност. Јавното обвинителство и Државната комисија за спречување на корупцијата не смеат да молчат, туку мора да превземат мерки согласно законот. Игор Тантуровски, донатор на ВМРО-ДПМН, неслучајно е избран за нов председател на Комисијата за спречување на корупција. Државната комисија за спречување на корупција го штити Пешевски, наместо да објави неговата изјава за судир на интереси и да отвори предмет. Со непостапување, членовите на Државната комисија за спречување на корупцијата, меѓутоа и јавното обвинителство, се сторители на кривично дело и ќе одговараат пред правдата. Почитувани граѓани, криминалната власт со продлабочување на кризата се обидува да се спаси од одговорноста. Тоа нема да се случи. Во Македонија ќе се врати правото и правната држава. Тоа ќе се случи. Аболицијата ќе биде поништена целосно. Сите што го прекршиле законот ќе одговараат. И тоа ќе се случи. На аболицираниот Никола Груевски треба да му биде јасно. Нема спас ниту за него, ниту за неговото друштво. Благодарам, повелете со прашање. Кажавме уште во моментот кога е направен обидот да се сруши владата од пржино со цел да се прикријат токму криминалите на Никола Груевски и неговата дружина, дека се што направија досега ќе погазат. Ќе биде погазен и оваа влада. Веќе ви одговорих на прашањето. Два момента се тука битни. Прво, директорката кој го дае веќе во управата за јавни приходи треба кривично да одговара за оддавање на податоци. Тоа не се јавни податоци, за да може да бидат така достапни на новинарските куќи. Второ, тоа што некој зима хонорари од приватни фондации кои да се тие хонорари ги пријавува, за нив плаќа данок, според теоријата на Нетпрес, со собственикот Белизе, офшор фирма инаку, значи ли дека не смеат како граѓани да протестираат против криминалната банда на Никола Груевски за нивното крадење на државните пари, кои што се пари и ваши, и мој, и на сите граѓани на Република Македонија? Тоа ли е алибито, дека ние, како граѓани, ако взимаме хонорари, или тие кои што се споменувани во нивните надписи, взимаат хонорари од невладени организации, плаќаат данок за тие хонорари, не смеат да се бунтуваат против криминалците кои што ги крадат нашите пари и нашата иднина?